What the fuck? Ми звали од паметуште пред да почне глупава игра. Океј. Како сте, џипери, и добре дојдовте во нова хорор игра која се вика Теноме и ми звали од памет бидејќи почна со бум. И кул, играме страшна игра. И добро дојдовте назад каде што ја, џипери, како што гледате, уште ми е повредена ногата, ама морам да ви кажам дека ми е многу подобро, почнав да одам на криво, ама барем можам да стојам. Така што ја, џипери, болките ми се намалени и еве сме се враќаме со нова хорор игра која се вика Теноме. Ајде без одлаговлекување да стиснеме старт и да започнеме и да видиме за што се работи оваа игра. Океј, имаме, ние сме ученик во некоја школа и правиме авионче и го фрламе. Имаваме женско, очигледно тоа е многу хор. Е, тоа беше дечкото на девојката. И пошто му ја мавнавме девојката, ни мавна бокс и настаја да чистиме, очигледно за казна. 12 часот миднајт. Оу. Зашто некој се движи? Јоу! Најди начин да излезеш. Некој ми ја... А, ова е brightness. Добре, е, волко нека биде. Дали некој ми ја отвори вратата? School entrance. Валја од ваму ќе излезам. Од влезот. School entrance. Леле, што е суиграва и зашто е волко страшна? Врати се отварат некако? Не. Оке, значи само бегаме. Така? Леле, што е со школа? Ова многу е хорор. Сежам. School entrance. Еве го излезот. Така? Еве го излезот. И... Најди го клучот! Што помина напред? Тоа е те море? Бара со рацете. Бара со рацете, он има очи на раце. Ово, јапонска школа сме. Брат, кај е клучот? Што беше тоа што помина? Што беше тоа што помина? Кај може да е клучот? Во училнава негде? Сигурно не. Ако слушате нешто шепка, џипери. Ако слушате нешто многу шепка. Добро. Шепотењето значи дека клучот е блиску. Значи ваму. Така? Ко топло ладно да играме. Само со шепотење. Навака? Дефинитивно е гласно тука. О, зашто е клучот кај ова? Немој. Немој, те молам. Дали ќе излезе тоа чудо? Кај? Ете го. Ете го. Ете го. Ај помини, брат. Ај помини, брат. Ај помини, брат. Ако влезе во училнава, ќе се убијам. Те молам. Помини, а ја ќе си одам кај што шепоти. Што е со играва? Кај е тоа? Чудовиштето? Те море! Тоа е Теноме, извини, Теноме. Ти гутнав името. Теноме. Теноме, брат, Теноме. Се потам, Теноме. Ваму? Ама ваму морам да идам. Брат, се движи побрзо. Каде е? Теноме! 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 Теноме, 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 What the fuck? What the fuck? Теноме! Теноме! Јоу, игра ме страшна. Теноме, брат. Оке. Теноме. Теноме, слушай, брат. Теноме, тука си?
Кај теномер? Добро, како ќе поминам до клучот да го теномер седи само таму и не се движи. Теномер? Е, знаеш што? Теномер? Окей. Окей. Теномер. Еве се крием позади објект. О, вамо е клучот. Теноме, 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 не. Теноме, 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 теноме. Жити Господ. Теноме. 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 Те преколнувам, теноме. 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 О, да си ми жив и здрав, теноме. Господ здравја ти да. Кај е клучот? Тука се шепоткањата најгласни. Ми треба клучот, теноме. Добро, кај е клучот? Дали е на горниот кат? Дали е на горниот кат? Пошто таму кога да иде, дали е на горниот кат? Окей. Мислам дека е горе. Мислам дека е на горен кат. А ако не е на горен кат, онда се оддалечува многу од целта. Мислам дека е горе. Ако убаво слушам. А теноме ќе биде горе или цело време доле ќе седи? Мислам дека е на овој кат. Ако се појави тука, брат. Тука? Тука што е ова? Што е ова, што е ова, што е ова? Дали е клучот? Добро, брат! Кај е теноме? Зашто е на мој кат? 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 Како се телепортираше? Зашто е на мој кат? Теноме! Зашто е на мој кат? Или од доле ја слушам, не знам од кај е гнасната теноме! Теноме! Да те теномнам, да те теномнам од земја! Ајде, појави се ако си тука или ако си доле, не ме замарај. Те молам, теноме, те мол. Теноме? Кај си, теноме? Нели си доле? Нели... Нели не можеш да се телепортираш, теноме? Добро. Теноме? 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 Теноме, брат? Волку пати теноме у живот не сум кажал. Кој знае зашто, пошто прв пат го служам зборов. Теноме? Кај беше school entrance? Теноме, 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 теноме. Не, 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 не. Ете го теномето. Нема бегање од теномето. Дали избега прашалник, не знам. Избегавме или не фати? Пошто јако што видов убаво не фати. Left click to exit. О, та игра. О, теноме, види го колко е сладко. Муа! Джипери, тоа беше тоа од оваа хорор игра, од ова теноме. Се работеше нешто за во јапонско школа, не знам што е точно приказната за диграва, ама е страшна и језива и... Иш, теноме, иш, ме извади од памет. О, окей. Окей, во секој случај, джипери, се надам дека ви се допадна и ова видео и оваа хорор игра. Доколку ви се допадна, не заборавите оставите лайк, доколку не дислайк. Ја немам друго што повеќе да кажам, така да поздрав за вас, джипери, а ние ќе се видиме во наредното видео. Чао!